Денеска градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски изврши увид во инфраструктурното уредување на краци од улици во населбата Стар Караорман. Станува збор за конечно инфраструктурно уредување и понуда на вистински и квалитетна патна инфраструктура на нашите сограѓани од овој дел од градот, проект кој што се одвива во две фази. Во моментов тече првата фаза, која што е фокусирана на ископување и тампонирање на улиците, а чија што реализација чини 620.000 денари. Опфатени се 710 метри должина од улиците, односно 2000 метри квадратни. Ова е од суштинско значење, приоритет за општина Штип, како што ветивме пред граѓаните дека треба да ги доведеме сите населени места, секоја населба во една нормална состојба за живот, секој граѓанин да добие пристојни услови за живот во 21-виот век. И токму во таа насока, овие денови ќе се тампонираат 710 метри улици во населба Караорман, кои што чинат некаде околу 620.000 денари. И ова е само првата фаза. Започнуваме со тампонирање. Веднаш потоа, бидејќи имаме апликација до Министерството за земјоделство преку рурален развој, да обезбедиме дополнителни средства за асфалтирање на овие улици и на дополнителни уште 500 метра улици, со што ќе добиеме, целата населба Караорман ќе биде со квалитетна инфраструктура, со тампонирани и асфалтирани улици и со тротоари. Така што верувам дека до крајот на годината ќе успееме да ги решиме сите инфраструктурни проблеми овде, за да ги доведеме граѓаните да имаат услови за пристоен живот, еднаков на територијата на цела општина Штип. До крајот на оваа година треба да се реализира втората фаза, која што ќе биде насочена кон финално планирање и асфалтирање, а тоа се планира да се направи преку средства добиени од фондовите. Вкупната вредност на завршување на овие улици во прва фаза ќе изнесува 620.000 денари, а во втора фаза негде 1.400.000 денари. Значи, вкупната вредност на овие улици, тампонирање и асфалтирање, ќе биде негде околу 2.020.000 денари. Новата локална власт носи планови и проекти за патишта, улици, канализации, водоводи, градинки, училишта, спортски терени и гасна мрежа. Ја приспособува целата постојана урбана и рурална инфраструктура да биде во функција на потребите на граѓаните.